Благодарността му припажа на Аллах Желле Желалу, салаватот, селамот му припажа на неговиот пегамбер Мухаммед салаллаху алейхи васелем, на негова честна фамилија, верни асхаби и сите следбеници на овој дин кои искрено го следат до судниот ден и потоа. Во време на Мухаммеда салаллаху алейхи васелем една делегација која била наречена Вефт Абдул Кайс, делегација представници на една фамилија или едно племе Абдул Кайс, тргнале за во Медина да се сретнат со пегамбера алейхи салату васалам. Нормално патување низ пустина е многу тешко. Кога стигнале пред Медина, представниците од тоа племе потрчале што побрзо да поитаат да се сретнат со пегамбера салаллаху алейхи васелем. Додека еден од нив по име Ешедж Абдул Кайс, тој застанал, ја врзал камилата, се истуширал, ја извадил неговата чанта или торба, ги облекол чистите алишта, се намирисал и потоа тргнал кај пегамбера салаллаху алейхи васелем. Представниците од таа делегација само за неколку минута или за кратко време стигнале пред пејгамбер алейхи салату васелем. Па кога ги виде пејгамбер со селем, тие неуредани, неисчислени, испотени, камилите ги пуштиле без да ги врзат, додека Елешеч Абдул Кайс, дотеран, уреден, начешлан, испарфемисан, уреден, и дошол кај пегамбера салаллаху алейхи васелем да се сретне со пегамбера алейхи салату васелем. Што му рече пегамбер салаллаху алейхи васелем? Рече, ја ашадж, инна фике хаслетен, јухиббуху Аллаха, јухиббухума Аллаху ва расулу, алхилму ван ана. Му рече, о ашадж, во тебе има две особини што Аллах ги сака. Во тебе има две својства што Аллах ги сака. Елхилму вал ена. Благост, небрзање и смиреност. Зошто му рече пегамбер со селем? Значи тој не постапил како тие луѓе од неговото племе, кои од брзање не се гледаат какви се облечени. Погледи денеска ти, човек ќе дојде на џума на средба со Аллах, не се дотерви. Не се дотерви за Аллах джелле шане. Ако го прилика да оди кај доктор, кај некој друг да се сретне, ќе гледа ќе се дотери и со одделни, со машни, со све. Кој е поголем Господа, што мислите? Аллах или некој створение? Кој е прашање одеш во джамија, гледаш како било одеш во джамија. Ни да погледаш ни чорапи, ни чорапи да видиш како мислите. Ни косма, дали се исчешал коса и дали се гизнил зави, дали се дотрал, пошто Аллах во Куран вели, ја бен јадем хуву сине, о синови надам, кој ќе деш во джамија, земи го најукрасното одело, најукрасното, најличното, најубавото, најмодерното, најновото. Зошто? Бидејќи ти доаѓаш кај Аллах за воѓелне, доаѓаш кај твојот господар. Да не кажам, имаме видено човек, не уву билля, значи нам не е страм, валлах, одека што гледаме, нам не е страм да му речеме на човек. А зашто ти е страм? Зашто ми не сме народ кој прима совет, кој прима насихат, кој прима вас. Уодма станува душман. И ти викаш, валлах, ти ја гледаш со стобова, ти поправи ја. На судниот ден нема да повикаш на одговорност. Човек, псал прс во нос, рошка и на крај на тепих вака.
Кажи ми ти, која култура ова? Джамија. Кога секој би трнал под нараскот па, од тепих, да речеме, дали ќе има нека валкана за джамија? Или во двор? Ме пуши цигара, фрли го во трева, во тревник таму, или во паркот, или тоа. Има ли потреба се зборува за хигиена во ислам? За чистота во ислам? И затоа, овие две својства, која ги рече Пејгамбер со селем на Елешедж Абдул Кайс, ин нефике хаслетейн. Во тебе има две особени кои ги сака Аллах. А што е тоа? Ел хилму. Хилму значи не се лутиш брзо. И второ, ел ена смиреност. Што е смиреност? Сталоженост. Сталоженост.